На неодамнешната посета на островот Имброс во Република Турција, предводена македонската црковна делегација од викарниот епископ Стобиски господин Јаков, каде што вие бевте еден од свештениците кои што го доби чинот презвитер на Вселенскиот патриаршиски трон. Уште еднаш честитки, ако може да ни кажете што представува за вас оваа чест. Благодарам. Значи, она што се случи на празникот Цветници на островот Имброс, родното место на неговата светост патриархот Бартоломеј, не е толку лична чест, колку што е чест на самата наша црква, затоа што тоа е доказ дека ние сме жива црква, дека заедничараме со сите поместни православни цркви. И како што рече и самиот епископ Јаков, тоа е чест и доказ за живото свештенство на нашата македонска православна црква, на сите генерации, и кои биле пред нас, и ние, и тие што доаѓаат. Така што во тој дух и во таа димензија треба да биде разберена честа што ни е доделена на нас како македонска православна црква.